Општина Дојран почна со уредување на плажите пред стартот на новата туристичка сезона. Во моментов се уредува плажата Калдерма меѓу Нов и Стар Дојран. Истата треба во рок од месец дена да биде готова. Таму се расчистува теренот од вегетација, се оградува, ќе има нов песок, а ќе биде изградена и платформа, зашто од општинскиот буџет ќе се потрошат околу милион денари. Освен плажата Калдерма која што е во Нов Дојран, знаете дека во Николич е активна плажата. Моментално се реконструира плажата кај населбата Карач, односно предходната плажа на Свети Никола која што беше, сега Стејдж Бич. Активно се работи и до крајот на мај месец мислам дека ќе биде пуштена во употреба и ќе добиеме уште една навистина прекрасна плажа. Дел од плажите издадени на концесионери веќе се уредуваат, се оплеменуваат просторите со попратна опрема, се со цел да се задоволат потенцијалните туристи што ќе престојуваат ова лето во Дојран. Во пресред на новата туристичка сезона во Дојран се уредуваат нови плажи. Во населбата Карач се уредува плажа со капацитет од 600 гости и таа треба да биде готова на почетокот на месец јуни. Градоначалникот Танго вели дека и ова година ќе се расчистува теренот кон грчката граница со цел да се отвори простор за нови плажи кои не се заштитни подрачја. Таму веќе се острани пешачката патека за да може езерото по природен пат да се прочистува. Целта ни е продолжување на истите, односно движење кон граничниот премин. Лани реализиравме исто така со европски пари расчистување на тој дел од крајбрежјето, оваа година ќе продолжиме. И со отварањето на тие плажи, бидејќи на тој дел биле едни од најубавите плажи низ времето, а и самото езеро и движењето на струите го докажува истото. Општина Дојран за оваа година од владата доби околу милион евра за реализација на проекти кои ќе бидат во функција на заштита на биодиверзитетот и подобрување на квалитетот на водата во Дојранското езеро.